И теми на денот. Протест под мотото Стоп за Усие се одржа на крстосницата од булеварите Србија и Борис Трајковски. Протестот се одржа со обвинувања дека цементарница е еден од главните загадувачи на амбиенталниот воздух во Скопје. Какви пораки се испратија од протестот, во живо го прашувам Даниел Василев. Добро вечер, Тино. Ова е почетокот на крајот за цементарница. Беше главната оценка на екоактивистите кои што попладнето протестираа на само 100 метри од главниот влез на цементарница Усие. Тие доставија 10 барања. Главното барање е запирање на работата на цементарница Усие и конечно нејзина дислокација. Добија поддршка од двајца градоначалници на град Скопје и на општина Центар, барем засега декларативна. Од друга страна, од компанијата велат дека тие не се тие кои што придонесуваат за загадувањето на амбиенталниот воздух во главниот град. Прилогот е подготвен, во продолжение да ги погледнеме деталите. Со 10 барања, меѓу кои дислокација на цементарница Усие, група граѓани ги блокираа булеварите Борис Трајковски и Србија на само 100 метри од главниот влез на фабриката. Сметаат дека Усие е најголемиот загадувач на воздухот во главниот град, кој со исклучок на денеска во изминатите 2 недели беше токсичен. Скопјани поддршка добија и од екоактивисти од другите градови кои во изминатиот период водеа своји локални битки. Значи, за разлика што е странска компанија, странски борд на директори, што евентуално ќе си одат и ќе ни остават трак, сепак има луѓе тука што тоа го одобруваат, што Усие дали преку легални начини, преку подкупување или преку одредени кампањи, сепак се представува дека е сосема окей организација. Но она што е битно дека тие што тука го одобруваат имаат име и презиме. Значи не се работи за една или за друга партија, не се работи за едно или за друго министерство, туку се работи за личности и тие личности имаат име. Нема ги набројувам сега, но време е одговорноста да си ја земат во своји раци. Значи да не ја предаваме на некои генерални термини, туку конкретни луѓе што тоа го одобруваат. Протестот против цементарница Усие беше причина седницата на Советот на град Скопје да биде прекината. Градоначалникот Ѓоргиевски вели дека го поддржува протестот, но не можел да присуствува. За протестот сакам да кажам пред цементарница Усие дека го поддржувам, дека јас ќе останам овде заедно со тимот и службите доека вие се вратите, но на протестот ќе бидат мојата сопруга и детето, така што апсолутно го поддржувам. Председателе, ако можете, јас сум таму. Поседете го протестот и сите советници. Благодарам. Пријатно. Граѓаните поддршка добија и од градоначалникот на Центар. Поддржувате ли протестот пред Усие? Дека и тоа еден од загадувачите на Скопје? Целосно го поддржувам и треба да има строги контроли во Усие и сите поголеми фабрики, доколку тоа што се наслушнува е вистинито, треба да има ригорозни санкции. Можна ли е дислокација на еден таков капацитет според вас, како градоначалник со долгогодишни искуства? Многу тешко, но доколку се сака, све се може. Титан Усие ги отфрла обвинувањата дека придонесува за загадување на воздухот во Скопје, уверувајќи дека работи согласно највисоките европски еколошки стандарди. Од компанијата велат дека користат најдобри достапни техники во производството на цемент и дека нивната технологија е споредлива со водечките компании во Европската Унија. А интегрираната еколошка дозвола која ја поседува цементарницата според компанијата значи и 24-часовен мониторинг на издувните гасови. Целосно ги отфрламе неоснованите обвинувања кон Титан Усие кои не се засноваат на факти и на научни податоци. Научните истражувања, направени од независни домашни и странски експерти, покажуваат дека квалитетот на амбиенталниот воздух во Скопската котлина е под силно влијание на метеоролошките услови. Струење на воздух, висока влажност, температурна инверзија и слично. А од антропогените фактори, влијанијата од индустријата имаат помало влијание од затоплувањето на домовите и јавните објекти, сообраќајот, градежните активности и горењето на отворено, велат од Титан Усие. Сдруженијето Стоп за Усие, кое стои зад протестите, најави дека по празниците ќе ги интензивираат своите активности, за кои кажаа дека е почеток на крајот за цементарницата. Даниел Василев, Сител телевизија. Со сведоштва за хоророт што се случи во Кочанската дискотека Пулс почна денешното рочиште за трагедијата што однесе 63 животи.
Врисоци, повици за помош и густ задушлив чат. Сведок на обвинителството ги опиша првите минути по избувнување на пожарот во Кочанската дискотека. Дејан Николов, собственикот на автосервис кој се наоѓал веднаш до Пулс, освен што гледал како низ годините се менува намената на објектот, тој бил и еден од гостите за време на настапот на ДНК. Таму бил и неговиот син, а во моментот на избувнување на пожарот биле надвор од диското. Дека внатре има оган дознале од другарите на синот. За кратко целиот објект потонал во мрак. Снема струја, се слушаше силен пискот и почна да излегува интензивен црн чат. Со синот и неговите другари заминавме кон сервисот и со црево прскав кон вентилаторот од кој излегуваше чат. Од местото кај што се наоѓаа тоалетите, слушнав тропање и гласови, ги скршивме прозорците, а на металните решетки се држеа девојчиња. Писка, бараа помош, ги прскав со вода. Ми велеа сакаме повеќе бидејќи така полесно дишеме. Сведокот додаде дека објектот претходно работел како конфекција и магазин, а од март 2012 прво обвинетиот Дејан Јованов внатрешноста почнал да ја уредува како дискотека. Ноќта на 16 март, според сведокот, тешко било движењето во објектот, бидејќи имало голем интерес за настапот на ДНК. По избувнување на пожарот, првично сметал дека ќе има само повредени, но по неколку часа ги здогледал и првите загинати. Дете бараше да го прскам со вода, беше изгорено, му висеше кожа. Останав до 5 часот, тоа беше цела вечност, секој ден живеам со таа слика. Кога си одевме од сервисот, синот ми рече, тато има жртви, има тело. Родителите на загинатите сведочењето го слушаа во солзи, дофрлуваа на прашањата од адвокатите и аплаудираа на судијката. Надвор од судницата изразија сомнеж за причините за смртта на своите деца. Фактот што државните институции потврдуваат можност во присуство на цијанидни гасови во просторот на истовремено, не постои исто јавен достапен доказ дека овие гасови биле анализирани во телата на жртвите. Представува сериозен медицински и правен јас. И собственикот на Агенцијата за обезбедување негираше вина во својот воведен говор. Немал обврска да направи план за настапот на ДНК, бидејќи настанот го обезбедувале 3 лица, а законот за приватно обезбедување тоа го барал само ако има најмалку 5 мина обезбедувачи. Пренасочувањето на одговорноста која имаат државните органи задолжени за превенција, надзор и контрола кон припадниците на обезбедувањето е само уште еден чекор за префрлање на вината. Судењето продолжува во понеделник, ќе сведочат родители на децата. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Седница за претенички прашања, последна оваа година, од која се испратија остри пораки помеѓу председателот на СДСМ и премиерот. Катаклизма било комплимент за она што го остави СДСМ зад себе, а опозицијата била општествен талок. Антимигрантската резолуција на ВМРО ДПМН пак била како од времето на Третиот рајх и документ што го пишувал Ванчо Михајлов. Мицкоски и Филипче во предновогодишен дуел се испратија пораки еден на друг на собраниската седница за пратенички прашања. Мислеа да прашам нешто за мигрантите, ама донесовте резолуција која што е противуставна, со која што забранувате слобода на изразување, слобода на говор, се заканувате со кривични постапки, како времето на Третиот рајх, резолуција. Само тоа што ќе каже власта, само тоа е вистината. Оставивте позади себе десетици, стотици милионери, политички профитери и лешинари, кои што се талогот на општеството, и жал ми е што вие се препознавте. Зошто вие се препознавте? Вие се чувствувате како талог? Само дополнително им кажувате на граѓаните зошто губите континуирано избори 7 пати поред, зошто сега на 11 повторно ќе изгубите, и еве јас ви велам, и следните парламентарни избори дебакл ќе ви се случи, пак ќе изгубите. Паднаа препукувања и за тоа кој всушност ја поскапе струјата, дали власта или опозицијата. Зошто сега мора да има поскапување на струјата за граѓаните, кој што ќе повлече и други поскапувања, разнацените, кои што видовме во периодот сега никако и ништо не направивте да ги исконтролирате. Не знам зошто мене ми го
поставувате ова прашање. Предпоставувам, треба да му го поставите на Марко Бислимовски, чиј што брат сега ви е соработник во извршниот комитет или како ви се вика одбор на СДСМ. Дуи пак очекувано, со етнички прашања, но добија одговор за тоа што правеле нивните функционери во кабинетите, наместо да ги штитат албанците. Министерот Стојковиќ отстранил од работа 7 вработени, додека другите се плашат, може да ги очекува ова во идните денови. Значи ова е чиста дискриминација и ниту еден од представниците на ВЛЕН или од владата не го подигнал гласот за овие вознемирувачки настани. Како влада нема да толерираме злоупотреба на канцелариите за спортски активности во форма на жонглирање со фудбалчиња, играње баскет или пак поставување на јога душеци, кревети, преноќување во истите и да не кажам уште што вршење во истите тие канцеларии. Пратениците ќе седнат во пратеничките клупи и утре и во вторник, а не е исклучено да работат и на 31 декември за да го надоместат долгиот летен одмор кој речиси се спои со паузата поради локалните избори. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Наместо намалување, Фондот за здравствено осигурување бележи зголемување на пропишувањето на антибиотици. За нас најкритична е употребата на, за жал, само бленд името го знам, Сумамет, кој треба да биде антибиотик за последна линија на одбрана. Минатата година имавме 20% зголемување во издавањето нови лекари. Минатата година зголемивме нашето вреднување на матичните доктори. Сега очекуваме зголемена одговорност од нивна страна. Тоа значи ригорозно придржување до казнената политика доколку се надминат квотите за препишување на анксиолитици и антибиотици. Ние имаме само за тие две групи ограничување за препишување. И втората мерка што ја планираме е рецепт кој во основа треба да обезбеди позадинска контрола на индикациите и дозирање. Советот на град Скопје едногласно го донесе буџетот на градот за следната година. Со 29 гласа за и без ниту еден против, советниците го донесоа буџетот на град Скопје за 2026. Градоначалникот Ѓорѓиевски кажа дека основниот буџет изнесува 5,2 милиарди денари, што е зголемување од 12% споредено со годинешниот. Вети реконструкција и изградба на улици, зеленило, двојно повеќе пари за животната средина. Издвоени се средства за изградба на Луна паркот, детски игралишта, за заштита и уредување на Скопското кале, аквадуктот, старата чаршија. Ке се набават нови контейнери за фрлање отпад и нови камиони за комунална хигиена. Предвидено е вработување на 30 пожарникари и нова опрема и возила. Имаме и спогодба со Министерството за образование и наука, како и одлука на владата на Република Македонија во износ од дополнителни 260 милиони денари во делот на превоз на студентите за останатите години, кои владата, повторно ќе споменам, на Социјалдемократскиот сојуз немаше слух да ги исплати кон градот Скопје. Ке им се помогне и на јавните предпријатија, кои, како што кажа градоначалникот, се дават во долгови. 60 милиони денари помош за комунална хигиена и исто неизино раздолжување, 80 милиони денари за паркови зеленило, 20 милиони денари за јавното предпријатие Дрисла, 15 милиони денари за Лајка, 23 милиони денари помош за улици и патишта и 920 милиони денари субвенции и помош и поддршка за јавното сообраќајно предпријатие ЈСП Скопје. Амандмани за буџетот не беа прифатени, бидејќи најголем дел од нив беа технички неисправни. Мартин Арсов, Сител телевизија. Следните вести се во 23, до тогаш останете со програмата на Сител. Пријатно.